Мицкоски во Штип вчера дошол да мотивира 1000 протестанти за митингот на 2 јуни во Скопје. Организацијата и мотивот за масовната посета на првиот митинг откако ВМРО е опозиција била главната причина за вчерашното присуство на лидерот Христијан Мицкоски во Штип. Народот во Штип треба да се охрабри дека има нова надеж која што ВМРО-ДПМНЕ ќе ја понуди, нова енергија. Граѓаните мора да ја вратат довербата во институциите, мора да ја вратат довербата во Македонија. Затоа при контактот и комуникацијата со нашите членови и симпатизери се обидовме да ги охрабриме, да го поразат тој страв и таа општествена депресија која што е присутна кај нив и заедно да тргнеме во рушење на оваа нелегитимна власт и понуда на Македонија и на општина Штип една нова енергија која што ќе донесе поквалитетен живот за сите нас. Сепак, дали ВМРО како опозиција во овој момент може да стигне до бројот од просечни 1000 членови и симпатизери, кои досега воглавно го мотивирале за големи партиски собири? Интересот за престојниот протест кој што ВМРО-ДПМНЕ го организира на 2 јуни пред платото на владата е од ден на ден се поголем и поголем. Во тој контекст ВМРО-ДПМНЕ ќе организира превоз, се со цел што е можно повеќе граѓани, поголем број на граѓани да бидат дел од тој протест, со знамето на слободата, со знамето на Македонија, да порачат дека ова што се случува во Македонија мора да престане. Освен од Штип, на 2 јуни на пат за Скопје од регионот се очекуваат да тргнат над 50-тина автобуси кои ќе бидат организирани од останатите општински комитети на партијата од источниот регион. Од ВМРО се убедени дека овој регион и понатаму останува нивни бастион.